Во противпожарната станица во Автокоманда денеска беше одбележан 20 мај, денот на пожарникарството. Свеченоста почна со постројување на скопските пожарникари, а командантот на противпожарната бригада на град Скопје, Владимир Симоновски, на градоначалникот Петре Шилегов му поднесе рапорт. Шилегов во своето лично име и во името на граѓаните на Скопје им се заблагодари на пожарникарите за посветеноста и пожртвуваноста што ја покажуваат вршејќи ја оваа благородна професија. Шилегов истакна дека градот Скопје вложува во опремување и модернизација на противпожарната бригада. Градот Скопје во изминатава година и пол сериозно вложи во набавка на недостатокот на техничка опрема која што беше констатирана, меѓутоа и на лична опрема за заштита на животите на пожарникарите и веќе сме при крај со утврдување на реалната потреба за колкав е број на возила и каков вид на противпожарни скали ќе бидат потребни со цел да во јуни ја започнеме таа постапка. Јас оставам на противпожарната бригада и стручните служби на градот да ја направат таа проценка. За возилата веќе имаме усогласени потреби. Да, дефинитивно треба да се согласи дали ќе идеме на 42 метарски две скали или на една 60 метарска, и тоа е таа дилема која што постои со цел да отпочнат постапките за јавни набавки. Директни вакви возила за противпожар во противпожарната бригада не се набавени од страна на градот од 2005 кога всушност ја има превземено бригадата и заради тоа сметам дека е многу попаметно буџетските пари да ги користиме за она што реално е потребно, тоа е да превенираме или да овозможиме што е можно подобри услови за работа. Бригадата за противпожарна заштита од оваа година е побогата за нови 20 пожарникари, а предвидени се и дополнителни 50-тина вработувања. Градоначалникот Шилегов додаде дека на тој начин го зголемуваат капацитетот на бригадата, а истовремено се чекор поблиску до исполнување на европските стандарди, согласно со кои пропорцијата треба да биде еден пожарникар на 1500 жители. Вложувањата во развојот на пожарникарството не смеат да престанат. Шилегов нагласи дека заштитата од пожари и безбедноста на граѓаните е од витално значење за Скопје.